Благодарам. Почитувам господине председавач, почитувани колеги претеници. Мојата процедурална забелешка е токму за она што се нарекуваат процедурални забелешки во овој законодавен дом, во текот на оваа седница, и денес, и вчера, и во текот на другите дискусии кои што ги имавме. Јас само еден податок би споделил, кој што добро е да го имаме во предвид, кога во своите дискусии, реплики, контрареплики или процедурални, претениците на СДСМ приговараат за одлоговлекување на процедурата. Почитувани колеги и претеници, минатата недела од 184 процедурални забелешки во овој законодавен дом, половина, односно повеќе од 90 процедурални забелешки беа од претениците на Социјалдемократскиот сојуз. Сите други останати заедно, значи и ВМРО, ДПМН, и ДУИ, и ДПА, и движењето БЕСА, и други нови политички партии, имаат забелешки колку што имаат претениците на Социјалдемократскиот сојуз. Значи од 184, повеќе од 90 процедурални забелешки се од претениците на СДСМ, и сега добиваме забелешка дека не треба да има многу процедурални, и сега добиваме забелешка дека одеднаш премногу процедурални забелешки се кажуваат и дека ајте да го скратиме времето. А кога предходно со процедурални забелешки, со часови, часови, часови и со денови се кочеше работата на овој парламент, тогаш никому ништо. И тоа не зборуваме за период пред 5 години, 7 години, 2 години, зборуваме за минатата недела. Значи, од тие причини, кога некој приговара за процедуралните забелешки, треба процедуралните забелешки да ги погледаме од секој аспект, да ги преброиме, ако треба и да ги видиме, ако треба и да погледнеме стенограми, и да видиме кој е тој кој што најмногу ги користел процедуралните забелешки за политички дискусии. Затоа што процедуралните забелешки, според деловникот на овој законодавен дом и овој парламент, се предвидени надвор од она што се нарекува политичка дискусија. Ние сакаме да имаме политичка дискусија, ние тераме политичка дискусија, затоа што ова е на крајот на криштата и политичко тело. Или првенствено е политичко и представничко тело на граѓаните на Република Македонија. Од тие причини, ние ќе продолжиме со нашите политички забелешки, ние ќе продолжиме со нашите процедурални забелешки кои што ги имаме, ние ќе продолжиме со дебатата, затоа што граѓаните кога гласале, гласале за дебата, гласале за парламент, гласале за свои представници. А сега сме последниот кој што треба да приговара за процедурални забелешки. Благодарам.